закани за кубилај, а ка со голи фотографии. Медиумите потресени со уште еден инцидент со уцена. Згодниот актер Кубилај ака изгубил 40.000 долари од уценувачи поради страф од обелоденување. Според веста на Дилек Јаман Демир од Весникот Сабах, на телефонот на познатиот актер Кубилај ака во април минатата година стигнала порака. Во пораката имало разголени фотографии и видеа за врска кои наводно му припаѓаат на познатиот актер. Неидентификуваното лице кое изјавило дека ќе ги објави наведените фотографии и видеа на социјалните мрежи, од познатиот актер побарал 40.000 долари. Познатиот актер, кој мислел дека ќе биде оштетен од објавените фотографии, парите ги префрлил на жиросметката што му била испратена. Неодамна познатиот актер добил порака од друг број кој припаѓа на друга држава. Во пораката имало и други фотографии кои наводно му припаѓаат на познатиот актер и зборови со иста оценувачка содржина. Овој пат од познатиот актер, кој беше изложен на уцени, беа побарани 60.000 долари. Кога згодниот актер рекол дека дотичните фотографии не му припаѓаат и дека нема да ги депонира парите, како порака му биле испратени домашната адреса на корисникот на телефонот, личните податоци и семејните податоци на познатиот актер и му кажале дека ќе му стават крај на неговиот семеен живот. Кога му рекле дека овие видеа ќе бидат објавени на социјалните мрежи, тој беше изложен и на заканувачки пораки како «Твојата кариера ќе заврши». Познатиот актер, по пораките кои ги доби, поднесе кривична пријава до Основното јавно обвинителство на Истанбул. Покрената е истрага за инцидентот, откако познатиот актер изјавил дека непознатите корисници кои со уцена му барале пари, иако во април добиле 40.000 долари, сепак ја продолжиле уцената и се плашал поради заканите на кои бил изложен.